Вести на Канал 8, добродојдовте. Улиците во околината на новата детска градинка во населбата Драчевик ќе добијат уредени тротоари. Градежните работи се во тек, а инвеститор е општина Кочани. Локалната самоуправа на Кочани продолжува со уредување на градежното земјиште во населбата Драчевик во непосредна близина на локацијата каде што се гради новата детска градинка. На улицата што води од социјалните згради до мостот над каналот се гради тротоар, јавна прометна површина што треба да придонесе за поголема безбедност на пешаците. Според стручните служби, општина Кочани прави напори соодветно да ја уреди околината на градинката, која за краток период со самото профункционирање дополнително ќе ја зголеми фреквенцијата на луѓе и возила. Овој дел од градот забрзано се развива и со изградбата на новите социјални згради кои што го зголемија бројот на домаќинствата и концентрација на население. Целта на општината е запуштениот простор да добие урбана опрема, да се озелени и хортикултурно да се уреди, како и соодветно да се осветли. Сезонава во Кочани се реконструираат тротоари на повеќе локации, а изведувачот Патио Монт работеше на тротоари на улиците Браќа Ставриеви, Маршал Тито и Страшо Ербапче. Тоа придонесе за подобрување на квалитетот на површините што се наменети за пешаците. Започна аплицирањето и поднесувањето барања на земјоделците за добивање субвенции. Рокот трае до 31 јули, а се поднесува електронски. Оние земјоделци кои не можат да поднесат електронско барање, може да се обратат во подрачната единица на Министерството за земјоделство во Кочани, каде што имаат опремено посебна канцеларија за таа намена. Од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој, подрачна единица Кочани информираат дека од 7 јули па се до 31 јули сите корисници на финансиска подршка во земјоделството може да аплицираат за добивање субвенции за земјоделството. Барањата за добивање на финансиска подршка се поднесуваат по електронски пат, самостојно од страна на барателите, со регистрирање во системот на веб страницата на агенцијата ipartpa.gov.mk. Оние земјоделци кои не знаат сами да поднесат електронско барање или имаат потреба од помош при создавањето на електронски барања, може да се обратат во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство Кочани. Апелираме до сите земјоделци на време, сите оние кои што не можат сами да аплицираат и да поднесат барања, бидејќи со програмата за финансиска поддршка возможено е и луѓето сами да можат од дома да поднесуваат електронски барања, меѓутоа доколку не можат, значи сите можат да пристапат во подрачните единици каде што ќе добијат помош од вработените во подрачна единица за да можат да го остварат своето право за поднесување на барања за директни плаќања за 2020 година. И тоа сите оние кои имаат растително производство, односно градинарски култури, овошни и лозови насади, полјоделски култури, исто така сите оние земјоделци кои се занимаваат со сточарско производство, односно одлидување на овци, кози, говеда, свињи, исто така за заклани животни во кланици. Значи, за сите овие можат да поднесат технички барања до подрачната единица за остварување на правото за директни плаќања за оваа година. Се со цел за да не ги доведеме во опасност и земјоделците и вработените во подрачната единица, ние како подрачна единица опремивме една канцеларија на приземјето од зградата кај што се наоѓа подрачната единица и таму ќе има вработени од подрачната единица кои што ќе пружат помош на земјоделците, на сите оние кои не знаат сами да си ги пополнат техничките барања. Значи се со цел да нема задржување и да нема опасност за ширење на инфекцијата од COVID-19 и апелираме до сите земјоделци, значи задолжително сите што ќе пристапат да носат заштитна маска со себе. Од Министерството соопштуваат дека на сите кои ги исполнуваат условите за користење на оваа подршка, а согласно календарот за исплати во еден ден и без селекција, ќе им бидат исплатени парите. Спортското риболовно здружение Кочански рибар го реализираше третото порибување на акумулацијата Градче. Во водите на браната беа пуштени околу 300 килограми крупен крап.
Членовите на спортско-риболовното здружение денеска го реализираат третото овогодишно порибување на вештачката акумулација Градче, при што беа пуштени над 300 кг крупен краб. Со тоа продолжува исполнувањето на годишната програма на здружението за збогатување на рибниот фонд во езерото, како и за предстојните надпреварувачки активности. Значи се пуштени 300 кг, број на единки некаде околу 100 единки со просек некоја тежина од над 3 кг. Самата риба која што се пушта, генерално по самиот правилник кој што го имаме како риболовно здружение, не сме да се изловува. Значи се надеваме дека овие крупни единки ќе бидат и потенцијални матици за во иднина да имаме и природен мест на самата акумулација. Димитров додаде дека дел од рибата што се пушта е обележана за да може да се следи прирастот, а за што се води уредна евиденција. На крајот на годината ќе се направи анализа на бројот на обележани единки и прирастот што е постигнат. Исто така тој го најави и престојниот државен риболовен надпревар, што ќе се одржи кон крајот на овој месец. Треба да се одржи од 24, 25 и 26 еден крапски напор кој што за прв пат го организира нашето риболовно здружение, значи ние ќе бидеме и организатори и домаќини. И надеваме се дека со овие порибувања кои што ги правиме, уедно веќе ќе бидеме и препознаени, за да можат, на картата, на риболовната карта на Македонија, страствени рибари да доаѓаат се почесто на нашата акумулација. Ги имаме најубавите услови, а тоа се убава вода, убава природа и верувам дека со текот на времето ќе биде едно препознаено туристичко и риболовно место. Самиот направа кој што го организираме, значи ќе биде веќе е попонена квотата од 17 екипи. Екипи ќе има од цела Македонија, кои што сме задоволни. Имавме најава дека сакаа да присуствуваат и екипи од странство, но поради самата ситуација не се знае до последен момент како ќе се одвијат. Од раководството на Здруженијето Кочански рибар најавија дека до крајот на годината се планирани нови порибувања на езерото Градче, а ќе продолжи и реализацијата на други проекти за зачувување на неговата природна околина. Носителката на кандидатската листа за пратеници од коалицијата Можеме, Јагода Шахпаска, одржа пресконференција во Кочани. При тоа истакна дека СДСМ покажал социјална грижа за граѓаните, наспроти грижата на ВМРО ДПМН за враќање на режимот. Наместо помош и поддршка на најранливите категории на граѓани, ВМРО ДПМН со години го држеше нивото на социјална помош на срамно ниско ниво и ја злоупотребуваше во партиски цели пред избори. За 3 години Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку социјалната реформа не само што ја зголеми социјалната помош за 300%, воведе детски образовен додаток, туку го прошири и опфатот на деца корисници. Понудата за новиот 4-годишен мандат е уште повисока социјална помош за 34.000 семејства и детски додаток за 65.000 деца. Исто така 3 години Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го реши проблемот со стечајците кои ВМРО ДПМН ги игнорираше. 12.000 стечајни работници денес добиваат по 8.300 денари месечно, а наскоро ќе добиваат и домашна платежна картичка од 9.000 денари. За време на 11 години на ВМРО ДПМН решен беше статусот на околу 4.000 стечајци. Ветивме и го реализиравме концептот парите назад кај граѓаните, па и во време на криза тој концепт продолжува. За тоа говорат 28 милиони евра кои ги враќаме назад кај повеќе од 324.000 граѓани преку домашната платежна картичка и ваучер за туризам. Покрај стечајците, картичка со 9.000 денари ќе добијат и пензионерите со пензија под 15.000 денари, самохраните родители, како и невработените пасивни баратели на работа. Градиме правна држава која е праведна за сите.
Ги намаливме нотарските и трошоците за извршители, а со отписот на камати на долгови за физички лица избришавме 10 милиони евра долгови на граѓаните. Ги намаливме и казните до 75% и воведовме опомена пред казна. Почитувани, разликата е јасна. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се грижи за сите граѓани и ги враќа парите назад кај нив, а ВМРО ДПМН се грижи само за обнова на режимот и колку повеќе пари да земе од граѓаните. Во рамки на предизборните активности, акција за порибување на браната Градче организираше и Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Кочани. Според кандидатот за пратеник Миле Левков, тоа е дел од заложбите на партијата за зачувување на рибниот фонд и на нарушениот биодиверзитет во нашите реки и езера. Имавме многу плодни дискусии со риболовното друштво и тие дадоа многу добри идеи како да си ги зачуваме езерата чисти, како да ги зачуваме реките чисти, како да го задржиме рибниот потенцијал и како подобро да се грижиме за здравата животна околина. Ние бевме, да кажам, воодушевени од нивната грижа за природата и за зачувување на еколошкиот систем и поради тоа Општинскиот комитет на Кочани денеска се одлучи да и помогне на тој начин што ќе се вклучи во една акција за порибување и беа порибени 250 кг риба токму овде на брана Градче, затоа што како што бевме информирани тие ќе имаат настан спортски надпревар на 23 и 24 јули. Се поголем број граѓани се заинтересирани за часови по зумба, посебно во овој период на корона кризата. Велат инструкторите во Кочани, кои истакнуваат дека најголемата причина заради изголемување на бројката на заинтересирани е тоа што граѓаните во зумбата наоѓаат ослободување од секојдневниот стрес и други здравствени придобивки. Energy Fit клубот во Кочани за време на корона кризата работеше онлайн, а се држат часови и на отворено. Зумба танците земаат се поголем замав меѓу кочанци. Од година во година расте заинтересираноста за овој вид музички стил и се повеќе граѓани се запишуваат на зумба, а објаснувањето за големата заинтересираност е заради големите здравствени придобивки од зумбата, која е фитнес програма што вклучува аеробни и танцови движења во ритмот на салса, хип-хоп, мамбо, регетон и други музички стилови. Освен размрадување на цело тело, зумбата помага и при тонирање на мускулите, намалување на крвниот притисок, согорување на калории, ослободување од стрес, кардиотренинг и кондиција. Зумба инструкторот во Кочани Ангела Серафимова, која веќе 3 години раководи со Energy Fit клубот, вели дека се радува што се поголем број граѓани одат на часови по зумба, а посебно во време на кризата со COVID-19, ослободувањето на негативната енергија и позитивното размислување е она што е најпотребно, а што го дава зумбата. Додека беше карантинот поради состојбата со COVID-19, зумба часовите се држеа онлайн, сега на отворено и во клубот. След додека беше карантинот, според мерките на владата, значи ние не прекинавме со зумба часовите, ги држивме од дома и морам да дадам благодарност на сите мои членови кои што ме поддржуваат, значи во текот на сите овие месеци додека се соочуваме со оваа тешка ситуација и со овој вирус. А потоа, откако се малку опуштија мерките, продолживме на отворено, веќе сме 2 месеца на отворено. И морам да кажам дека уште еднаш се докажа големите придобивки на зумба и сите убави ефекти. Имаме, значи, поголема позитивна енергија, значи се ослободивме од негативната енергија, поголема дружба, трошиме калории, се забавуваме со повеќе и поголем позитивен дух и можеме на целото ова да се спротиставиме и да го зголемиме имунитетот. Од денес, согласно мерките на владата и сите протоколи, продолжува со работа Energy Fit клуб, значи во Кочани, со сите мерки кои што се препорачани, меѓутоа продолжуваме и на отворено еден ден во неделата заради интереси на граѓаните, на сите мои членови, бидејќи задоволството кое што го добиваме на отворено не може да се спореди со зумбата, значи на затворено. И двете имаат своји придобивки.
и затоа продолжуваме со часовите и на затворено и на отворено. Исто така сакам да ја порачам на сите граѓани да останат позитивни, да не се плашат и дека заедно со добар имунитет, со добра физичка активност и здрава исхрана можеме заедно да го победиме овој вирус. Освен придобивките, Зумба членовите настапуваат и на хуманитарни концерти и на тој начин ја покажуваат својата хуманост. Серафимова како инструктор често посетува семинари и обуки во Скопје заради неизино надоградување и пренесување на искуството на членовите кои посетуваат Зумба часови. Почитувани, тука ги извршуваме вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.